60 евра, споредено со 57, апсолутно има влијание на цената, но она повеќе што загрижува се тие обезбедувањето на дополнителни 15% од слободниот пазар на електрична енергија, каде што цените се далеку повисоки од тие 60 евра. Сега, како го анализираме Хупекс оваа недела, цената е некаде од 95 до кај 102-3 евра за мегават час. И сето тоа, ако се стави со 60 евра за 85%, тие 15%, ако се набават по цени кои што се пазарни, и снабдувачите тие или трговците по тие цени работат, некаде зголемувањето би било од 10 до 15%. Во цената? На крајната цена за домакинствата би се зголемила за 10 до 15%. Значи, како и сите предходни години, како и во најголемата енергетска криза со која што се соочувавме, Регулаторната комисија за енергетика секогаш наоѓаше начини како да не дозволи зголемување, енормно зголемување на цената на електричната енергија. Така и сега, и оваа година, како што знаеме, и денеска е тендерот, ќе видиме дали ќе се набавуваат тие 15%, кога и како. Ќе најдеме соодветен начин да избегнеме било какви ценовни шокови за граѓаните, имајќи во предвид да го одржиме стандардот на граѓаните.